За пуштање се знае како што беше и до сега и од сега ќе е. Што мене во Скопје 14, парно нема. А внатре дали имате мали деца или возрасни луѓе, не е битно. Се знае во становите колку е топло. Ако е било каде да е, мислам, не е во ред, затоа што сметките доаѓаат, се плаќаат, а топлина нема. Видат и мислат дека и дома сонцето Ма и да не е влегнало. сонцето. Не може. Мизерно, од два и млаки радијатори, раката е потопла него радијаторот. Ево, на Орце Николов 106, Игиќ и Јованка, запишите и кажите. Некаде сте се пожалале или има ли можност каде? Па не сум се пожалила затоа што јас сум сама, а у зграду велику живим на четири улаза. Валјда треба помлади нешто. Се греел, не се греел, ќе си платиш, а колку ти е топло, ќе си доплатиш плус со греалка, со клима, со било што и да е нешто друго, нека друга опција. Трагедија е тоа. Да, да, фирмата штеди на На себе штеди, не штеди Е, па, на нас. Па сигурно, на За себе штеди. Ми си плаќаме колку ќе нам одреде.